Со кршење на славски колач, палење на василичарски оган, песна и греано вино. Вчера вечер по 34-ти пат се продолжи старата традиција по повод празникот Свети Василиј Велики во населбата Железничка станица во Штип. На настанот заедно со жителите беа присутни градоначалникот, пратениците, како и министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, кој истакна голема благодарност што тој имаше честа вчера вечер да биде заедно со штипјани и да ја продолжат традицијата стара со векови во чест на празникот Василица. За нас голема е честа да бидеме помеѓу нашите сограѓани, помеѓу сите оние кои што го празнуваат Василиј Велики како празник, кој што традиционално, еве, овде по 34-ти пат се прославува. Нека е за многу години денот. Честа е наша што сме овде со штипјани. Се надевам дека оваа традиција ќе продолжи во иднина, вака свечено да се одбележува и да, нели, нашиот народ си ги празнува сите овие убави празници кои што се околу Новата година. Градоначалникот Иван Јорданов посака многу берекет, успех, напредок на граѓаните, како и развој на градот Подисарот. Задоволство е по 34-ти пат заедно со жителите од урбаната заедница Железничка, заедно со министерот за внатрешни работи, пратениците, да ја продолжиме оваа традиција. Посакувам многу берекет, успех, напредок, развој на нашиот град, заедно со нашите сограѓани, да ја продолжуваме традицијата, да го развиваме нашиот град и нека е за многу години. Навистина ми е драго што, еве, продолжувајќи ја традицијата, продолжуваме да се среќаваме на вакви значајни празници, настани кои што ќе допринесат да продолжиме по патот на развој на берекет. Кумот од оваа година беше посебно среќен, бидејќи, како што вели, паричката ја пронаоѓа по втор пат. И не само тој, туку и останатите жители од населбата за М-Нет телевизија истакнаа дека се многу среќни што оваа традиција се негува денес и ќе се негува во иднина. Па доста многу е убаво да се почитуваат старите традиции, обичаи. Така да и младите посакуваме и они да се приклучат на традицијата, па да се одржува за стално да биде. А дали палите само на Василица или на Бадник оган или само Василица? За тука палиме, но целото за Василица, а за Бадник си палиме горе во маалата. А дома како празнувате, и Бадник и Василица или? Само Бадник. За Василица не. Пошто младите не се тука и така да. Што посакувате, еве, на сите? На сите здравје, среќа, берекет да имат, се најубаво во животот да си на години, нека е. Исклучиво за Василица, а инаку за Бадник палиме на повеќе локации низ населба. Многу убаво чувство. Тоа е наш голем празник и наша христијанска православна Нова година, Василица. Значи, ова е традиција што ќе оди од генерација на генерација. Што посакувате на народ? Да се живи и здрави, да ја чуват Македонија. Втор пат ми се ваѓа паричката тука. Што ќе означува ова за тебе, еве, оваа година? Па, се најдобро да означува. Да, се најдобро на сите. Инаку, традиционалното палење на оганот во Штип е забележан само во населбата Железничка станица, која опстојува веќе 34 години во чест на празникот Василица, со цел изгонување на злите сили.